Скопје во центарот на фудбалскиот свет. Срцата чукаат во ритмот на суперкупот. Стотици насмеани лица, млади и стари, денеска на заедничка дружба во строгиот центар на градот. Се одбројуваат последните часови до пресметката на фудбалските гиганти Реал Мадрид и Манчестер Юнайтед. На плоштад Македонија веќе се во тек активностите на неутралната фанзона. Најголемо внимание кај љубителите на фудбалот привлекоа трите изложени трофеи, покреони од Лигата на шампионите и Лига Европа. Еден од тимовите утре во своите витрини ќе го додаде и оној од УЕФА суперкупот. Јас ќе најавам за Манчестер Юнајтед. Што мислите дека Манчестер ќе го? Мислам дека се подобри зашто има имаат Рашфорд, Ибрахимович и ти играч. Реал Мадрид. Зашто за мене најдобар тим. Не знам што се. Супер. Покрај многобројните странски навивачи во Скопје попланело пристигна и фудбалерите на Реал Мадрид и Манчестер Юнайтед. Поради големиот настан, безбедноста е на високо ниво. Градот има посебен режим за движење. Дел од улиците кои се во близина на стадионот се затворени.